Второ издание на Дневникот на Канал Плюс. Добро вечер. Почнуваме веднаш по кратката најава. Останете со нас. Апел за помош за 70-годишната пензионирка Маца Јанева од село Вирче Делчевско. Печалбарството нагло ја присели работната сила од Кучанско-Веничкиот регион во развиената Европа. Студентите во иднина на факултетите на Универзитетот Гоце Делчев ќе имаат можност со својот успех да добијат стипендија од страна на компанија со која Универзитетот има склучено договор. Во земјава беше воведено задолжително, но и бесплатно образование за сите граѓани до 18 години. Се зголемија ученичките и студентските стипендии, но се подобри и студентскиот стандард. Дека и понатаму образованието останува приоритет на владата, говори и фактот за бесплатни учебници, зашто досега се инвестирани повеќе околу 35 милиони евра. Годинава владата ќе инвестира 7 милиони евра во обнова на стари учебници. Веќе 7 години поред ние имаме, го имплементираме, спроведен е проектот бесплатни учебници. Новина е што оваа година сите учебници што се постари од 5 години ќе бидат заменети со нови, освен оние кои што следната 2016 треба да бидат заменети со нови од Кембридж програмата во 7, 8 и 9 одделение. Оваа година од 15 се заменуваат во Кембридж програма математика и природни науки за 4-то, 5-то и 6-то, а следната за 7-то, 8-то и 9-то. Значи сите учебници постари од 5 години се заменуваат, освен по овие два предмета во 7-то, 8-то и 9-то одделение, бидејќи до година ќе се заменат, нема логика и оваа година нови да купуваме и до година повторно нови. За ова ќе се инвестираат 7 милиони евра. 7 милиони евра во обнова на стари учебници. И оние кои што се целосно дотраени, и оние кои што не се целосно дотраени, ветивме дека во период од 5 години ќе ги реобновуваме и тоа и го правиме. Така што тоа е добро. И вториот крупен проект таму е проектот со Кембридж програмата, како што спомнав, оваа година, минатата година се математика и природни науки од Кембридж програмата влегува во прво, второ и трето одделение. Оваа 2015 од септември 4-то, 5-то и 6-то, а следната 7-то, 8-то и 9-то година и 9-то одделение ќе добијат учебници од Кембридж програмата по предметите природни науки и математика. Потоа планираме да продолжиме и за средните училишта, а откако тоа ќе го завршиме, по овие два предмети, планираме да разговараме и за други наставни предмети да се вкопат во Кембридж програмата. Министерството за здравство соопшти дека во четврток на 20 август ќе спроведе авионска дезинсекција на подрачјата на 9 центри за јавно здравје. На истокот ќе се прска во Штип и Кочани. Авионската дезинсекција ќе се изврши во утринските часови во периодот од 5 до 8 часот. За таа цел се известуваат лицата кои чуваат пчели, навремено да ги преземат потребните мерки за заштита на пчелите и да не ги пуштаат надвор во наредните 3 до 4 часа од прскањето. Согласно акцијскиот план за спречување на појава и ширење на вектор преносливи болести, со посебен акцент на комарци и крлежи, секоја година, почнувајќи од месец март до септември, се преземаат активности за дезинсекција на јавни површини и сите општини континуирано спроведуваат дезинсекција на своите подрачја, се вели во соопштението на Министерството. Од почетокот на годинава до сега 1600 лица направиле превентивни прегледи за карцином на дебелото црево. Според податоците од Министерството за здравство, од вкупната бројка, кај 7 лица тестовите излегле позитивни. Во рамки на превентивниот скрининг за карцином на дебелото црево кој го спроведува Министерството за здравство, од почетокот на годинава до сега повеќе од 1600 лица извршиле превентивни прегледи, од кои кај 938 лица е утврдено потреба од дополнителни испитувања, а кај 7 е констатиран карцином. Овие прегледи се препорачуваат кај лица над 50 години, а тестовите се бесплатни и се достапни кај матичните лекари. Ризични фактори се исхраната богата со црвено месо и мастите од животинско потекло, пушењето, алкохолот, дебелината и слабата физичка активност.
Најчестите симптоми се крвавење во столицата, промени во празнењето на цревата, болки во стомакот, слабокрвност, како и губиток на телесната тежина. Од Министерството за здравство ги подсетуваат граѓаните кои спаѓаат во ризична возрастна група за појава на ова заболување, да се јават кај своите матични доктори за превентивен преглед, со цел да го заштитат и сочуваат своето здравје. Се подобрува инфраструктурата во селата на Штипската околина. Освен чешми, улично осветлување и плоштади, се градат и нови улици. Во приградската населба Чардаклија од неодамна, калта е заменета со асфалт. Асфалтирани се сите улици во ова село. Чардаклија е приградска населба на Штип, низ која минува магисталниот пат на исток кон Кочани и бугарската граница. Иако постои многу одамна, во оваа населба дури неодамна беше поставена канализациона мрежа. Изградени се тротоари и осветлени улиците. Во најава е приклучување на градскиот водовод во Штип. Но покрај ова, како настана деценијата, беше означен денот кога овде за прв пат после толку години беше извршено асфалтирање на сите улици. Градоначалникот го е решил оваа година направи го. Предно веќе чекаме 60 години, ово чекаме. Да не гадаме како казаеме до колена. И коли спокршиме и се живо. Не може ни да замине ни жена, ни дете, тука школа, се укал, сега беги и се роди вечерници. Задоволни се и помладите кои од сега на место по кал и прашина кон работните места во градот ќе одат по асфалт, но и по возрастните. Прв пат некој му јадал на вај градоначалник, успеја да не спаси од кал и од беда, да речеме, така начински речено. Кога и не чуче да тие ке имаше улици, Постојањето на населбата не е никакош. Не само што немаше асфалт, немаше него и улици немаше. Тоа беше се затрупано со качиња. Пешки не може да поминеш. Во Чардаклија живеат над 200 жители, од кои повеќето се млади брачни парови со деца. Благодарение на овие зафати, условите за живот во Чардаклија ќе добијат нова страница, што ќе значи нов импулс за подинамичен развој. Како што беше најавено, асфалтирана е улицата Кузман Јосифовски Питу во Делчево. Околу 400 жители на населбата Расадник задоволни што се олеснува пристапот до оваа улица. Асфалтирањето е резултат на ветувањето кое го даде градоначалникот Чехтански кон жителите на оваа населба. Откако деновиве интензивно течеа градежните активности за тампонирање и приготвување за нејзино асфалтирање, улицата Кузман Јосифовски Питу во населбата Стар Расадник во Делчево доби нов асфалт. Поставувањето на нов бетонски асфалтен слој во дебелина 12 сантиметри и тоа како ќе биде доволен да се санира состојбата на улицата која што претходно беше полна со ударни дупки и деформации, за граѓаните на Стар Расадник ова значи остварување на ветувањата кои што претходно ги даде општината Делчево начело со градоначалникот Дарко Шехтански. Улиците ни беше у лоша состојба и после некое време локалната самоуправа реши да се обнови таа улица и да се прошири, пошто беше тешка за одење целата крв и сега дојде време да се направи како што треба. Беше обештено одавна, меѓутоа дојде време и да се направи, да се обнови и сега малку ќе дојде подобро за населбата тука, за улицата, за луѓето. Инаку новиот асфалтен слој на улицата Кузман Јосифовски Питу е во должина од 180 метри, а со широчина од 9 метри. Истата располага со две коловозни ленти и со тротуари од двете страни. Во населбата Стар Расадник има 400 куќи, а живеат 1000 жители. Ова асфалтирање ќе значи и тоа какво олеснување, особено за возачите кои што имаа мака да пристапат до оваа улица. Апел за помош за 70-годишната пензионерка Маца Јанева од село Верче Делчевско. Условите во кои живее го отежнуваат здравјето на баба Маца. Таа во незината трошна куќа е сосема сама. Наместо да се радува што ја пуштаат од болница, пензионерката Маца Јанева од Делчевското село Вирче жали бидејќи нема кров над глава, онаму каде што ќе се врати. Во трошната кукичка во родното село ги нема основните услови. Кога грее сонце ја грее, кога врне дошт ја врне. Живее сама, најблиските и починале, нема со кого да ја сподели својата мака. Бех во болница 20 дена во Штип. Секој друга мисла, ја се разочарена, ме питаа зашто така, зашто. Ке секој посета ке мене никој нема да дојде. Мака,
Јас си дерака савет земаја да се загрижувам вече ка земаја да ме вика дека ќе ме пушчат. Јас од што сам излезнала и дека ќе клезна. Кадо идех има што и да видиш оно и така ја запустела. Кога врне, врне, кога грее, ме грее. Така сам ставила корита, леѓање. И сега па и ка се разболех не мога да... А од што боледувате? Од слабокрвна. За решавање на стамбеното прашање се бори дури уште од 1979 година. И немам јас никој кој да се загрижи за мене. Конкурирах од 79-та се мола за стамбеното прашање. Подносих за три члена, подносих за два, сега изумреа и мајка ми и сестра ми. И сега сама. Се негативно ми одговара. Дека што се е зградичка почна у Делчево од 79-та, јас сам секаде конкурирал. А во пензионерското бевте ли? Да, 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 да. И таму сам конкурирала. Стапивме во контакт со одделението за стопанисување со имот во Фондот за пензиско и валидско осигурување, но оттаму се уште нема одговор докаде е незиниот предмет за добивање на пензионерски стан. Од Центарот за социјални грижи пак велат дека единствено решение преку Центарот е таа самата да аплицира за сместување во дом за стари лица, но со незината минимална пензија од 6000 денари и кај ова решение се става знак прашалник. До продавница ви има ли кој комшиите да ви помага, барем до продавница да ви купи нешто, да ви донесе? Ништо и никаде, та сега ка се утепах од скарата тука, та полупрату. Донесе некој пат од продавницата. Па савика ме га мога да пречекарам. Та да си и да ја. Да. Друг немам. Никој. Кој. Ни да ме надзрне дали сам жива од болница сам дојдела. Да нема кој. Откако поради својата слабокрвност паднала, незиниот живот се претворил во пекол. Не е во можност ниту леп да си купи. Она беше кренава за вода. А јас се бев доле. И капа на грб и привика, олеле, помогнете ми, олеле, помогнете ми. Ја дотрчах, по мене дојде бабата, мојата бабичка. И ја фанаме, ја донесоме до тук. Однесо за Делчево, стави инекција, и ја пчеј да дојди, донесе ја пана тук. Ја го, утре инекција треба да се стави. Че она, секој четвртог не може да иде удачува за инече. 70-годишната пензионерка Маца ја упатува својата молба до сите добронамерници, кој може да ја помогне за да го реши своето стамбено прашање. Дури со својата скромна пензија се согласува и минимална кирија да плаќа, само да има цврст кров над глава. Печалбарството нагло ја пресели работната сила од Кочанско-Виничкиот регион во развиената Европа. Таквата миграција ги промени состојбите во регионот, наметнувајќи драстични промени во вкупните обштествени текови. Тоа најмногу се чувствува во втората половина на август, кога печалбарите се враќаат во родните домови и го покажуваат своето присуство со луксузни автомобили, седенки во рестораните и инвестирање во градежни работи. По либерализацијата на визниот режим и инкубаторското размножување на бугарските пасоши, печалбарството нагло ја пресели работната сила од Кочанско-Веничкиот регион во развиената Европа. Таквата миграција ги промени состојбите во регионот, наметнувајќи драстични промени во функционирањето на вкупните обштествени текови. Стана вообичаено многу нешта на економски план овде да зависат од тие што во потрага за екзистенција и подобар живот заминаа во побогатиот свет. Тоа најдобро се чувствува во втората половина на јули и првата на август, кога печалбарите со враќање во родните домови го покажуваат своето присуство со луксузни автомобили, седенки по рестораните и кафулињата, инвестирање во градежни работи и слично. Иако сите се повикуваат на глобалната криза и се жалат дека прометот не е како некогаш, сепак летниот печалбарски бран ги заплисна сите сектори. Повеќекратно е зголемен прометот кај трговците со градежни материјали, санитарија, мебел и слично. Поприлично живна е угостителите, бидејќи пред и по Илинден, рестораните, пицериите и кафулињата се исполнети до последното столче.
свадби и други семени свечености се прават и во работни денови. Мошне добро помина и стоматолозите, бидејќи здравствените услуги по правило се најскапи во западните земји, па нашинците настојуваат забити и здравјето да се го средат по наши цени. Летово странците се интересира и купува станови и семени куки. Особено с големен промет е забележен во продажбата на нови или користени станови. Тоа што помалку ги разочарува едните и другите е фактот дека сето тоа трае 30 дена, па потоа стивнува. Печалбарите се заминуваат од каде што дошле, оставајќи ја зад себе празнината која станува до следното доаѓање. Идните студенти на факултетите на УГД ќе имаат можност со својот успех да добијат стипендии од страна на компанији со кои универзитетот има склучен договор. Најголем интерес за стипендирање покажале компанији од областта на технологијата и рударството. Освен квалитетното високо образование кое ќе го стекнат идните студенти кои за време на трите уписни рокови ќе бидат примени од оваа академска година, па во иднина на Штипскиот универзитет Гоце Делчев, дел од нив може да се надеваат и на стипендирање од страна на компанији со кои универзитетот има подпишано договори. Ова се однесува претежно за студентите кои ќе одат на пракса во некои од компаниите, чиј број од година во година е во пораст. Со зголемување на бројот на студентите кои што одат на пракса, отварањето на фирмите и заинтересираноста, веројатно заради проценката дека тие студенти можат да одговорат за нивните потреби, веќе се зголемува, така да ние веќе имаме компании кои што нудат да стипендираат студенти. Некои од прва година, некои компании од понатака. Она за што се преговара е остварување на плановите со кои се креираат нови критериуми за соработка на универзитетот и нови компании кои би стипендирале студенти. До сега најголем интерес за стипендирање на студенти пројавиле компании од областта на технологијата, рударството, а не е исклучена можноста во иднина да се приклучат компании од областта на економијата, правото, медицината, што е мотивација и надеж дека по завршувањето на студиите, после практичната настава, може да се надеваат и на вработување. Кога тие веќе ќе видат дека компаниите покажуваат интерес за стипендирање, што на некој начин е отворена врата за понатамошно вработување, тоа веќе на студентите им дава и гаранција за правилниот избор на факултетот. Односно, ако они сметаат дека они немаат перспектива на тој факултет, а гледаат дека компании се заинтересирани да даваат стипендии и да вршат вработување, е знак дека таа струка, таа професија, тој факултет е перспективен и дека им дава можност за нивен после завршување на студиите за нивни понатамошни активности и во тој план. А од друга страна, па компаниите веројатно ќе почнат и таа конкурентност, така да ќе дават стипендии таму каде што ќе добијат студенти кои што ги даваат, односно ги исполнуваат нивните очекувања во делот на квалитетот на нивното знаење, односно начинот на прилагодување на школското со реалното во компаниите. Во интерес на студентите од раководството на универзитетот ќе бидат поупорни во средбите и разговорите со представници од компаниите. Во однос на износот на стипендијата која би ја добивале студентите, проректорката Јаневич Ивановска рече дека е различен, но дека е соледен и задоволувачки, но и дека може во иднина да се очекува негово зголемување. Неколку десетици полицајци се повредени при судери со демонстранти за време на антивладините протести кои се одржаа во неколку градови во Еквадор. Според властите, повредени се 67 полицајци, а уапсени се 47 демонстранти. Најголемиот протест, на кој учествувале повеќе од 10.000 луѓе, се одржал во главниот град Кито. Демонстрантите ги нападнале безбедностните сили со стапови, камења и запалливи материи. Полицијата одговорила со солзлавец. Мртвите тела на еден маж и две деца, веројатно французи, се пронајдени во петокот во подножје на карпа во швајцарските планини, изјави подпаролот на полицијата на кантонот Нојшател и додаде оти се предпоставува дека станува збор за самоубиство. На северот на Франција и Англија ова лето непријател број 1 е галевот. Нападите на овие птици во последните неколку месеци се зачестени, а покрај луѓето настрадуваат и кучињата. Последна жртва на напад од галеб е 66-годишната пензионерка, која изјавила дека приметила кога галебот летал кон неа и дека со кун се забил во незината глава. Дури и британскиот премиер Дејвид Камерон изјавил дека галебите представуваат опасност, а експертите сметаат дека тие се агресивни поради климатските промени.
По двете победи, едната во првенството на Дработнички, а другата на Плачковица во купот на Македонија, фудбалскиот клуб Регалница од Штип утре му гостува на Кратовски Силекс. Стручниот штаб очекува играчите да го дадат максимумот на овој натпревар и се разбира да се вратат со позитивен резултат. Сите сме задоволни од првиот натпревар, нормално и од купот. Може би сите очекуваа и поголема разлика, но тоа што каже и шефот, организацијата на клубот во Плачковица е на повисоко ниво од сите во таа трета лига. Сега прв натпревар ни е овој, се спремаме максимално, одржавме кратки состаноци, општи состаноци околу мотивацијата за наредниот натпревар. Утре ќе се договориме за тактичките работи. Мислам дека секој биде во ред и дека моите играчи ќе пружат максимум и од таму ќе дојдеме со позитивен резултат. За средбата во Кратово, те докажаа миналата сезона дека са многу озбилна екипа, знаат да играат фудбал. Беа между првите 6, като цело многу, многу добра екипа. Знаеме што ни очекува, ќе си го дадеме нашиот максимум, па што биде, ќе видиме. Освен Дуле Андонов, кој што е на рехабилитација веќе подолг период, во екипата на Брегалница други повреди за сега нема, што значи дека целиот тим ќе може да се стави на располагање за мечот во Кратово. Составот е тој што настапи 18 играчи што го имавме на првиот натпревар со Работнички. Сите играчи се максимално спремни за да дадат максимум на наредниот натпревар во Кратово. Сите надпревари од второто коло во првата македонска фудбалска лига се играат утре со почеток во 17:30, а во останатите надпревари Царев двор го пречекува тимот на Ренова, Работнички е домакин во дуелот со Турново, Вардар му гостува на тимот на Шкендија, додека во последниот надпревар екипата на Шкупи ќе го пречека Металург од Скопје. Македонската одбојкарска репрезентација загуби со 3:0 од Словенија во финалето од Европската лига, не успевајќи да се надмине себе си и да се закити со големиот трофеј во ова надпреварување. Македонците изгореа во желбата да се закитат со златото и налетаа на противник кој што беше поквалитетен и пофокусиран на играта, што им овозможи на словенците со максимални 3:0 да стигнат до посакувањеот пехар, со самото тоа и автоматски пласман во Светската лига следната година. И покрај големиот мотив на македонските одбојкари, што од самиот почеток противникот беше тој што ја наметна собствената игра и целосно го контролираше резултатот. Првиот сет им припада на словенците со 25-21, вториот го добија со 25-20, а во третиот спласна желбата на македонците, па така иако Македонија поведе со 0:2 на стартот од третиот сет, противничкиот тим повторно ги презеде работите под своја контрола и на првиот технички тајмаут замина со резултат 8-6 за на крајот да го освои сетот со 25-17 и вкупен триумф од 3:0 во сетови. Сепак вчерашниот пораз никако не смее да го избриши она што македонските одбојкари го остварија во изминатите 2 месеци, кога ги надминаа бројните проблеми, добија фантастични мечеви и се пласираа во елитното друштво од Европската лига. На собирот во Полска отпатуваа со автобус, но тоа не ги спречи да одиграат одличен меч против Естонија и да стигнат до големото финале. Освен среброто кое го освои македонската репрезентација во рамки на Европската лига во одбојка, македонските одбојкарски адути, капитенот Никола Ѓоргиев и искусниот Јовица Симовски добија своје заслужено место во најдобриот Dream Team на завршниот F4 турнир во Европската лига. Симовски е најдобар поентера, кога ќе се придоде и фактот дека Ѓоко Јосифов е најдобар блокер на овој турнир, тогаш повеќе од јасно е дека Македонија индивидуално имаше одлични одбојкари, со оглед на тоа дека тимски се представи во навистина светло издание. Исто така, репрезентацијата на Македонија го доби и признанието за Fair Play. Ова беше се во второто издание на Дневникот. Се гледаме повторно утре со нови содржини. Имајте пријатна вечер.